Од денеска општина Карбинци организира тампонирање на пристапни патишта до нивите кај селото Карбинци. Ова е многу важно за земјоделците, бидејќи сегашниот пристап до обработливите површини е безмалку невозможен. Тоа е најубаво нешто што се прави. Треба сите пристапни патишта да ги направат така, да ги тампонират и да ги асфалтират, а не кал да газиме, да наондуваме. Машини не може да прекараме, заглавуваат, ондуваат. Да, во моментот сето тоа што се направи, се е добро, посебно оваа година, што не е била поодамна така, меѓутоа се е добро што се направи, највеќе работи што си поизостанаа, сега се доградуваат, доправуваат се и добре е за сите општо така. Повеќе се врнаа граѓани, прават си вилички така и треба да се достапе со поубави патишта така да се развие поднебието така и да има пристап обично за сите. Обезбедувањето на полесен пристап до нивите е еден од проектите на општината што ќе продолжи во идниот период, најави градоначалникот Виктор Паунов. Земјоделските површини во општина Карбинци конечно добиваат инфраструктура, односно земјоделците кои што ќе ги обавуваат своите обврски добиваат една модерна и уредена инфраструктура. Денес работиме на уредување на еден земјен полски пат овде во атарот на село Карбинци. Се работи на уредување на овој потек на инфраструктурата која што е значајна за земјоделците. Патот е со должина од 1 километар, се изведуваат земјени работи, се тампонира, се уредува практично овој дел, се со цел да ја направиме подобра инфраструктурата во делот на движењето на земјоделските механизации овде во овој потек.